Почитувани, продолжувам со мрежата на СДС за корупција, непотизам, протекционизам, кронизам во Охрид, каде Миле Зечевич, генералниот секретар на СДС, ја поставува Кристина Крлевска Деспотовска за главна во општинската организација. Роднинските врски биле единствен критериум за ова место. Зечевич може би верува само во тесни роднински врски. Па да почнем. Кристина Крлевска Деспотовска со таа роднинска моќ по 4 години директор во јавното претпријатие Пазар, по смена на локалната власт е преместена на функција директор на Централен регистар Охрид, но веќе е покрената истрага од надлежни институции заради сомнеш за фалсификувани документи. Заради семените врски со Зечевич, сопругот Климе Деспотовски станува близок оперативец на Зечевич и од тоа има ќар. Климе и Кристина имаат печатница Коста Абраш. Додека Кристина сопругата е директор на јавното претпријатие на општина Охрид, нивната фирма од 2017 до 2021 година има договори со општинските јавни претпријатија Водовод, Комуналец и Нискоградба во вредност од 8 милиони 453 илјади денари. Мрежата на Зечевич преку роднините Климе и Кристина потоа се шири. Ремзи Курто, со доаѓањето на Кристина на чело на СДС Охрид, е унапреден во виш инспектор во Охридската полиција, главен за резервниот состав и близок на Климе. Тој прима 19 резервисти пред 2 месеци, иако дел од нив не биле дел од составот, ниту пак се знае како е дојдено на нивно ангажирање. Со својата близкост и пријателствување со Кристина и Климе, сопругата на Ремзи, Сервет, лани е унапредена во пазарен инспекторат. Одам понатаму. Милчо Јовановски, партиски подпишувач на сообщенијата и текстовите за Кристина и СДС Охрид. Како заслуга, СДС го наградува со 2 директорски места во исто време. Тој директор на библиотеката Прличев, жена му Гордана, директорка на јавното предпријатие Билјанини Извори. Блискиот пријател на Кристина и Климе и оперативец на Зечевич, Ванчо Костовски, соработник на СДС, советник во Обштина Охрид и председател на ВМРО НП. Како директор на јавното предпријатие Гробишта Охрид од 2017 до 2021 има 3 кривични пријави. Како награда, лани сопругата на Ванчо, Виолета Костовска, е вработена во историскиот архив. Одам понатаму. Награда за оперативната мрежа на СДС преку Зечевич и неговата роднина Кристина има цел кластер во МВР. И за таа работа и посветеност кон Зечевич, цели семејства се вработувани. Оперативци на Зечевич и блиски на Кристина во село Свиништа Охрид. Сашо Смилески, до пред година и пол началник на СВР Охрид, сега помошник директор во БЈБ, одел за гранични работи и миграции. Неговата сопруга Наташа Смилеска, помошник раководител на сектор во општина Охрид. Неговиот оперативец е Оливер Неделковски, вработен како сектор за внатрешна контрола, предходно командир на сообраќајна полиција. Билјана Неделковска, сопруга на Оливер, е началник на ОКП во СВР Охрид. Прв братучет, роднина на Билјана Неделковска, Трајче Ристевски, помошник командир на полициска станица за сообраќај и од тука се селам на кластер СДСМ МВР Вевчани. Тука Сашо Јанковски, екс-градоначалник од СДС Вевчани, сега е началник на Стопански криминал Охрид. Тој е прв оперативец на Зечевич во регионот и близок соработник на братучетката Кристина. За благодарница, сопругата му, Кети Јанковска, е поставена за директор на Средното училиште Нико Нестор во Струга. Внукот, Стојан Галичариски, е вработен во здравствен дом Вевчани, а внуката Бонета Галичаровска, по негови стапки, е вработена на последниот оглас во МВР. Почитувани, за сите овие да имаат послушност кон Миле Зечевич е задолжена неговата братучетка Кристина Крлевска Деспотовска. Почитувани, ваквите мрежи на непотизам, кронизам, протекционизам ја уништија Македонија, ги уништија јавните предпријатија, а МВР го претворија во послушници и одработувачи на СДС наместо за граѓаните и државата. Никогаш не било полошо, време е за промени. Време е наместо хаосот да завладее ред. Ви благодарам.